Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз продолжува да удира по најсиромашните. Владата крати 6 милиони евра од буџетот наменети за намалување на сиромаштијата. Заев од опозиција ветуваше дека буџетот треба да се троши за најсиромашните. Тој создаде лажна надеж кај луѓето и предизборно ги изманипулира. Ништо од тоа што ветуваше не реализира. Ниту има намера и визија како да го реализира. Овие кратења се случуваат во период кога Република Македонија има над половина милион граѓани кои живеат во сиромаштија и едва ја врзуваат крај со крај. Или тоа се 21,9% од вкупното население во државата. Социјалдемократскиот сојуз, иако имаше можност, година и половина не презема ниту една мерка за реално намалување на сиромаштијата. Напротив, во економијата продолжија да ги користат бенефитите кои беа спроведени од претходната влада на ВМРО-ДПМНЕ. Дополнително, државата е на трето место во светот по младинска невработеност. И истата изнесува над 50%, а пред нас се само Јужна Африка и Босна и Херцеговина. Ова се официјални податоци на Светска банка. Извршувањето на капиталните инвестиции за 9 месеци изнесува само 24,7%, што е очајно најниско ниво на реализација од постоењето на државата до денес. Ова е показател на неработа и незнаење. И во никој случај со ваков начин на работа не можеме да очекуваме нови работни места. Почитувани, ова се поразителни бројки. Ова се бројки кои покажуваат дека власта не знае во кој правец ја движи државата. Ова покажува дека со Социјалдемократскиот сојуз Република Македонија само тоне. И затоа треба час поскоро да си заминат. Ви благодарам.